Придобивките од редовната физичка активност се многубројни. И токму редовната физичка активност е клучна во одржувањето на нашата кондиција, телесната тежина, но се смета дека има и незаменлив придонес кон подобро целокупно здравје на човекот, физичко, но и ментално. Особено може да има позитивно дејство врз нашата самодоверба, расположение и ниво на енергија. Токму затоа се препорачува редовна физичка умерена активност во секој период од животот, без разлика дали сте во зрели години или спаѓате во младата популација. Физичката активност, особено редовната физичка активност, е необходна за благосостојба на секој човечки организам. Некој сака индор активност и некој аутдор. Што е подобро? Што е подобро? Јас би кажал дека не можеме да се одлучам што е подобро, би рекол цело е кога има све. Ке напоменам неколку примероци од мојот живот. Имав во животот среќа да го запознам светскиот првак во полумаратонско трчање, Уилсон Кипсен, и баш токму ова прашање го поставив. Што е твојата предност, зошто си подобар и зошто трчаш побрзо од сите останати од Кенија? А сте сите нели со истите предиспозиции. Он ми рече затоа што јас три пати во неделата вежбам во теретана, вежби со собствена килажа плюс додаден отпор со мали килажи, што значи он не се форсира, не му е тоа приоритет, приоритет му е трчањето, но сепак е подобар ради тоа што вложува екстра плюс со тоа што се грижи севкупно за неговото тело. Исто бил дал истиот пример исто и со мене, и јас сум човек што го негова планинарањето, планинарското трчање во периоди кога сум се спремал и натпреварувал за планинарско трчање, сум бил во многу поголема предност од останатите, затоа што три пати во неделата сум имал вежби за целото тело. Каква комбинација на вежби е добра за просечен човек? За просечен, кога ќе кажеме просечен, ќе ги напомениме, ќе ги ставиме под група рекреативци. Оние што не се форсираат и немаат надпреварувачки цели, е добро да тренираат минимум три пати во неделата физичка активност, севкупно за целото тело. Не треба тоа да биде стрикно бодибилдинг, дека треба да ги градиме мускулите да бидат што е можно поголеми, не туку да имаат доволно сила и цврстина за да ги усвојуваат секојдневните обврски во нивното секојдневие. Така да би препорачал три пати во неделата доколку можат да вежбаат во индор активности, да го искомбинираат со еднаш до два пати во неделата, тоа би било сосема окей да имаат аутдор активности. Да речеме еднаш во неделата ќе истрчаме, еднаш во неделата би препорачал да планинарат луѓево, затоа што Македонија е беспрекорно убава, имаме над 73% ридско планински предел, што значи секое градче, секое селце има достапен простор за таа физичка активност. Колку е важна и исхраната во процесот на тренирање, вежбање, трчање, планинарење? Све е важно. Како навлегуваме во таа тематика, за нашето здравје секој фактор е битен. Нели, воздухот, чистиот воздух е битен, да идеме на планина, квалитетната здрава вода да ја пиеме и здраво да се храниме се неизбежни. Што значи, оптималната храна, можеме да јадеме све, но не да претеруваме. Треба периодично, нели, сите религии имаат постови, што значи треба да абстинираме од преголемо конзумирање на храна. Не е многу тешко, не е многу сложено. Ја викам, едноставно е, но не е лесно. Секој пат кога започнуваме со нешто ново, имаме искушение и е тоа тешко. Навиките се ствараат постепено, не треба да брзаме никаде. Доколку имаме редовна физичка активност, ја би рекол три пати во неделата ако имаме редовна физичка активност, три пати во неделата ако имаме рестрикција на храна, ние за три месеци ќе доживееме огромна трансформација на нашата психофизичка состојба. Што вели твоето искуство, кој поредовно и кој повеќе вежба, дали женските или машките? Така, јас вежбам физички со фитнес, се бавам преку 20 години, веќе 12-та година го работиме функционалниот фитнес во Македонија. Во овие 12 години можам сум сведок пред све дека се повеќе имаме критична маса на вежбачи што сакаат да вежбаат и се го негуваат физичкото здравје. Периодично понекогаш имало повеќе мажи активни, повеќе жени активни. Многу ми е мило што веќе и мажите и жените разбраа дека резултатите не се добиваат преку ног, па ќе дојдат само во јуни, во јули сме на одмор за еден месец да направиме тело. Не, туку имаме константно вежбачи во текот на целата година, што е многу голем плюс и се запоздрави и машкиот и женскиот пол.
И за крај, Данијел, една порака за нас македонците како народ, како нација, колку вежбаме, колку сме свесни за влијанието на физичката активност врз нашето здравје и што треба најмногу да смениме. Не сме лоши, добри сме, но јас стално велам можеме да бидеме чекор подобри и чекор пред другите. Треба стално да учиме од подобрите, поквалитетните, но да продолжиме само со истото темпо, да се мотивираме, да се поддржуваме едни со себе и да се грижиме едни спрема други, како за нас, така и за природата, за нашата држава, за сите, се вкупно. Ти благодарам.